еве сме назад во студиото и време за нашата денешна последна содржина. Некако денешните теми дел поврзани со спортот, а другиот дел со уметноста и со културата, па така и ќе завршиме. Говоревме за филмот, а сега се селиме малку во светот на фотографијата. Убавината ја живееме, така беше насловена последната изложба на нашиот фотограф, господинот Љупчо Илиевски, истата посветена на убавините на Преспа и истата може да ја видат во неколку градови низ Македонија љубителите на фотографијата, оние кои што ги интересира овој медиум и кои што изразиле желба да ги видат прекрасните фотографии направени, како што кажав, за убавините на Преспа. Малку повеќе за тоа како беше работена целата ова изложба, односно како настана тие фотографии, но и воопшто за работата на Љупчо Илиевски ќе можеме да разговараме токму со негово продолжение и затоа навистина ми е задоволство за прв пат да му посакам добре дојде во Македонија денес. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов вам и поздрав до вашите гледачи. Да, вие сте ни биле гостин во телевизија 24, но за прв пат во Македонија денес. Да, за прв пат во новото студио. Да, а имаме навистина убава тема за разговор, тоа со вас многу теми, затоа што постојано работите и тоа многу интересни нешта, но ќе започнеме од убавината ја живееме, како што кажа, затоа што тоа беше нешто последно, кое што не е последно, предпоследно би рекла. Или предпоследно, добро, да. Меѓутоа секако е свежо и секако е нешто што го исполни ова лето. Затоа што во текот на летните месеци публиката можеше да ги види овие фотографии. Да, во добив понуда од UNDP да направам една репортажа од убавините на Преспа која ќе биде поставена на страниците на престижниот часопис National Geography. Многу лесно е прифатив оваа задача, а многу тешко е изреализирав. Убаво беше тоа што Преспа е диаметрално спротивна од Кокино. Значи, тука превладуваат кај Кокино едни карпи и нишани, а овде превладува и мистичност во Кокино, а овде превладува некој мир и спокој. И меѓутоа, доста е оделечено од Скопје и кога се нафатив на таа работа, морав да истражувам што се од убавени има во Преспа и верувате ги има премногу. И две години ја работев. Направивме многу убава репортажа во National Geography. Згоре на тоа апетитите пораснаа, па направивме и изложба заедно со UNDP, која прво ја проследивне во Ресен, па потоа дојде во Скопје на Скопско лето, за да биде потоа неправедно запоставена неколку години, ја истисна кокиномистичен шепот низ вечноста. И оваа година зема еден посебен замав, да би рекол, беше во Гевгелија, беше во Крива Паланка, беше во Кавадарци, во Мигов сега е во Велес. И така се действува понатаму. Да, вие споменавте, може би лесно ја прифативте, меѓутоа не беше толку лесно да се изреализира целата таа идеја и тој предизвик, би рекле. Убаво е малку да позборуваме за тоа како изгледаат подготовките, вие велите, тоа не е близко до Скопје. Меѓутоа и кога, нели, ке се информирате за село на што е карактеристично, значено и убаво за тој регион, потоа следува прашањето како вие тоа ќе успеете да го документирате. Еве, фактографски, јас ќе се обидам во најкраток можен рок да кажам што се таа заспана убавица поседува. Значи, Преспанското езеро заедно со Охридските спаѓаат меѓу петте најстари во светот езера. Тоа е еден убав податок. Преспанското езеро е сместено меѓу два национална парка, Галичице и Пелистер. Преспанскиот регион е трет по производство на јаболка во светот. Има ендемски видови на риби и ендемски видови на билки. Го имаме ангелот кој е прогласен меѓу трите најубави фрески во светот, Курбиново. Го имаме, имаме еден податок кој малкумина го знаат, 46,7% од сите видови птици во Европа се сместени во Преспа. Некои се со стално живење, некои поминуваат одејќи на југ. И да бројам уште, има многу убавини, има и многу многу убава архитектура има. Езерото само по себе плени. И сето тоа требаше некако да се долови. И ти тргнете во Скопје од 2 часа со возило, ќе ве чекаат.
одите таму да стасате во пензата, во фајдите ги гри сонцето, ама додека одите, не дека до градско размислувате што све од опрема сте земале, што сте заборавиле, што ќе ви треба, што нема да ви треба. Па потоа алтернативите, ако ви завредне, дали имате интериер спремен да го решите тоа или немате, па не знам дали ќе проработат сите тие логистички поддршки да ве однесат со тој ривер да се видите, да ве однесат на мали, на големиот град, Курбиново да го оде го изработите и сите тие нешта. Тоа е во втората фаза и во третата фаза веќе гладни и жедни од сето тоа почнувате да работите во еден здив и кога ќе заврши денот исцеден сте како лимун и кога веќе го слушате само на збрефтање на колата, размислувате колку успеавте моменти да доловите, а колку ви избегале. Затоа што тука е многу, многу важен да се одреди мигот на фотографирање. Дали ќе го направите, ќе оди во вечност или ќе оди во заборавот? Да, верувам дека е така. Од сето тоа како што ве слушам зборувате, верувам дека доста нешто успеавте вие, барем да овековечите. Меѓутоа, секогаш треба и да се направи селекција тоа што најмногу ви се допаѓа или ќе го сметате за највредно. Па знаете, изложбата е, времето го чини своето и е најдобар показател колку сте ви успеале кога ќе ги видите реакциите на гледачите. Тоа е едно. Второ, UNDP толку беше задоволено со работката што се нешто ново вадеше. Покрај таа изложба дојдоа со предлог да направиме календар. Ја дури малку несериозно го сметав тоа. Како календар да направиме? Едно е да работите репортажа за National Geography, која беше оценета највисоко во тој број, иако имаше National Geography две своји репортажи. А друго е да направите са календар, па мораше да се доснимуваат тие нешто, меѓутоа излезе најубавото сето тоа што UNDP го прогласи тој календар за свој главен календар за 2011. И знаете колку представништва имаат они? Јас не знам, 162. Значи во 162 држави беше преспа, беше убавините на преспа, Македонија и јас како автор. И најинтересниот податок доаѓа на крај, затоа што сега пред неколку месеци го дознав дека всушност во светот имало 196 држави. Значи, само во 34 држави не била преспа и убавините. Да, навистина убаво да се слушне. Јас ви честитам од срце заради тоа што ќе кажам пред се и одговор на вашата работа. Тоа и сакам да ве прашам, како се чувствувате таа улога дека убавините на Македонија, што пред се лично ги сакате, вие на некој начин ги представувате на светот онака како што умеете и онака како што и вие сакате и знаете? Тоа е навистина голем одговор. Па знаете, јас во принцип никогаш не работам некои извикани, да речам, ситуации и мигови, него работам наведум беззначајни проекти. Така беше со устарот од офицерски дом, го работе, па направив една персона со 100 години, за жал, битолчани успеа да го изгубат лустерот, иако тежи 150 килограми, што ја напел преку вашата телевизија да го изнајдат и да го живееме, да го воскреснеме, зашто тој се така нешто ни се губи, па пак се појавува. Тука е Кокино, кој е работено 8 години и се уште не е завршено. Заработивне некои фотографии кои се во 3D анимација ќе бидат користени. Инаку, кога го спомнаме дека Кокино оваа година прави јубилеј, 15 години од откривањето како мегалитска обсерваторија. И уште еден јубилеј има 35 години од астрономското друштво, да речеме, на Скопје. Да, тоа го чувствувате може би како некој дополнителен предизвик или? Реков, кајде да се завртите во Македонија, ќе најдете нешто што ќе ви испровоцира да го работите. И тоа обично почнува единечно, па потоа се мултиплицира и се зголемува како растат апетитите. Да речеме, конкретно за преспа, не е ништо завршено. Значи, сега бев денови во Албанија и ја работе преспанското езеро од албанска страна.
Така да, сакам да го изработам и од грчка страна, пошто ние го делиме, и да биде тоа некако кокино во 3D. Ага, односно, како 3 држави. Една целосна, да, приказна, да, на некој, да, начин. Да, заокружена. И таа, таа приказна се обидувам и на, е, и некои наредни проекти, како што е, е еден проект со ерозија, или наше, нашето познато Куклице. Во Бугарија има едно село Мелник, која е исто така една натоложена ерозија, многу интересна. Во Србија има Ѓавола Вараш, а предпоставам дека нема човек што не слушнал за Кокино, за Кападокија, која ми е животен сон да отидам да ја изфотографирам онака и да направам една изложба од, да, од 4 држави. Ќе ви посакам да сето тоа ви се исполни, да ви се оствари. Постојано го споменуваме Кокино и вашата работа таму. Ќе го споменам само накратко професорот Венко Андоновски, кој што речи си секогаш и да дава позитивни зборови за вашата работа, а токму вашите фотографии со, за Кокино се моментот кога тој подетално се запознава со она што вие го правите. Во секој случај, генерално, бидејќи навистина има неколку места и убавини на Македонија кои што вие сакате да ги фотографирате. Како всушност одлучувате дека тоа одредено место ве привлекува? Дали е тоа нешто што од секогаш сте ги сакале тие места, тие дестинации, тие локалитети, или со текот на времето ете ги добивате тие идеи што ви е привлечно за да одите и да направите цела приказна од тоа место? Па знаете како, се почнува некако случајно. Мојот драг пријател Ѓуре Ценев ме замоли да направам неколку фотографии за да може он да врши некои истражувања како физичар. И јас отидов дури првиот пат така тешко дишејки, земајки многу паузи, тоа благодарение на придобивките од градското живење, и реков што најде човекот во овие карпи. Меѓутоа, кога отидов таму, вистиот миг ја почувствував таа магија. Знаете, во миг сте голем, во еден миг сте многу мал. И уште тогаш, некако се одредува човек во кој правец ќе оди. Во тоа е во филмот многу карактеристично, знаете, само режисерот и директорот на фотографија знаат како ќе оди филмот. Слично и со фотографијата, значи, кои тонови ќе биде преобладува, дали ќе биде тоа плави тонови, дали ќе биде топли жолти тонови, дали ќе биде тоа со меко цртачи, тоа меко изразено, или тоа ќе биде исклучително оштро. Тоа го говори некако инстинктот и интуицијата, да речем. До сега ме нема Излажано. Да, или изневерено. Бидејќи толку и ни дозволува времето, при самиот крај на разговорот сме, може ли да се каже што е наследно каде што вашата интуиција ве носи, што е наследно што ќе го работите? Па, во мигов работам неколку проекти паралелно. Едниот е крстовите во Македонија, тоа се две компоненти. Една е нашиот крст на водно, а другите се во многу напуштени села во Македонија, каде што има исклучително убави орнаментни крстови, кои многу говорат за битисувањето на овие простори. Тоа е една работа што ја сакам. Спомнав на ерозијата и карпите и нивната магија што би сакал да ја завршам. На поведок има доста, има една камена мома, која може некојаш ќе биде и богиња македонска, во близината на Прилеп. Така да, постојано има нешто се работи. Да, навистина знам дека е така, заради тоа што, ете, барем од еден момент кога се запознавме, па наваму го следам она што го работите. Ќе ви посакам и во иднина успех во вашата работа, а овие теми кои што ги споменавте се исклучително интересни. Искрено се надевам дека во скоро време ќе ги отвориме повторно во рамки на Македонија денес. Ви благодарам многу за гостувањето. Молам, ви благодарам и вам. Да. Така некако се надевам на убав начин ќе го заокружиме и ова издание со разговори поврзани со една прекрасна уметност, со фотографиите и сето она што го работи мојот последен денешен гостин Лјупчо Илиевски. Се надевам дека ви беше комплетно то издание на Македонија денес убаво и интересно. Ако беше така, тогаш ова е отворена покана утре повторно во истото време да бидете заедно со нас. Ви благодарам за вниманието и имајте пријатен ден.